Dobro večer. По денешната 40-минутна средба на премиерот Зоран Заев со германската канцеларка Меркел во Берлин и неговата изјава по средбата, јасно е дека добил уверување од Берлин дека македонската приказна само ќе се пресели за есенски термин. Германија некако чудно влета во македонските пред се дилеми, дали клучните одговори треба да се бараат помеѓу Хаг и Париз, но одеднаш поради одлуките на германскиот Бундестаг, односно недостаток на одлука на германскиот Бундестаг, се разбира дека македонската дипломатија се пресели да ја заврши најпрвин обврската со германската позиција по оваа прашање. Одговорите од Меркел во 40-минутна средба секако не се однесуваат само на најавата за тоа кога Бундестагот ќе расправа за македонската апликација за датум. Ке добиеме веројатно и други детали што уште разговарале на таа средба, особено поради прилично штурото сообщение од кабинетот на германската канцеларка. Што враќа кон Македонија таа потврда дека Бундестагот ќе расправа во септември за македонската апликација? Најпрвин дека најверојатно оние прилично нервозни и помалку катастрофични сценарија на премиерот Заев сега се стеснуваат и веројатно се доведуваат до една до две варианти за што ќе расправаат социјалдемократите. Таа дилема ќе ја расчистат викендов во Охрид функционерите на социјалдемократскиот сојуз и веројатно ќе стане појасно кон што ќе се движат одлуките на Зоран Заев во врска со неговата реконструкција или барање поддршка и мандат за нова влада. Се појасно е дека избори се ад акта. Ако работите се пролонгираат до октомври, тогаш веројатно македонскиот парламент ќе треба да стегне некаква нова агенда и да не застане во врските кои што ги превзел или му се исцртани да ги заврши од така наречениот реформски пакет. Што може да се случува помеѓу тие датуми, делумно релаксирани сега со најавата од Германија, вечерва разговарам со моите гости, Фросина Ременски, подпредседател на Собранието и пратеник од Социјалдемократскиот сојуз. Добро вечер. Добро вечер. Пратеникот од БСА Фадил Зендели. Добро вечер и за вас. Добро вечер. И пратеникот на ВМРО ДПМН Илија Димовски. Добро вечер. Добро вечер. По обратен ред, од скептиците прво, дали за вас ово од Берлин денеска е добра вест? Видете, генерално не е добра вест тоа што Германија на некој начин со дипломатски потези во минатите 2-3 недели за прв пат во овие 20 години покажа малкуцка успорена желба во нејзиниот однос кон европските интеграции на Република Македонија. Ова прв пат се случува, потенцирам секогаш до сега, во минатите 10-15 години, Германија била една од државите на рангот на Унгарија, на рангот на Словачка, на Чешка. На пробивот. Беше спонзор на пробивот. Денешната средба од она што досега го знаеме, всушност не донесува ништо ново. Ставот дека во септември Бундестагот ќе заседава по ова прашање е став кој што го знаевме и пред една недела. Така да, тука има некоја подлабока причина, која што ние веројатно дополнително ќе ја дознаваме. Нашиот сомнеш и нашето мислење е дека германската држава, врз база на сериозноста која што ја има во приодот кон Балканот, е абсолютно свесна за многу недостатоци кои што се случуваат во Република Македонија и очигледно е дека врз база нели на оној занес после преспанскиот договор не нашла доволно причини да го држи тој бран на некаков позитивен занес за Република Македонија. Се тоа е жално. Ние многу пати минатиот период укажувавме дека не изгледа се така како што владиниот пиар сака да го спакува и од тој аспект би предупредил дека повторните овие победнички изјави денеска на Заев не носат ништо. Напротив, може дополнително да развијат впечаток на нашите партнери дека тука во државата Република Македонија политичарите не се доволно сериозни. Вие пред една година да ги кажете на целата јавност дека сте добиле датум, а не сте добиле датум, не може да помине незабележително и во Европската Унија. Им го рушите кредибилитетот на нивните проценки, на нивните постапки, на нивните одлуки. Затоа мислам дека е, и тука да завршам, мислам дека е време владата да се соочи со фактот дека критичноста која што има опозицијата спрема незе, не е само опозициono гледање на ситуациите, туку и некој друг многу длабоко сето тоа го анализира и ни со вакви дипломатски лупензи
го прикажува и јасно го дава до знаење не само на владата, на дискретни средби, туку и на целокупната јавност преку овие јасни пораки. Внимателно слушам, иако веројатно ќе треба да се синхронизираат тој тип на внатрешни гласови, бидејќи ако нешто е важно од европскиот извештај поради кој не издвојуваат од останатите, е фактот дека задачите од минатиот јуни до овој јуни, македонската држава, сега зборувам во целина, ги заврши со заклучните прашања кој оперативен однос на власта и опозицијата, па безмалку во коментарите за тоа, за состојбата во регионот која што ја оценуваше Европската комисија, тоа е клучната предност на Македонија. Може би и не е толку тешко во конкуренција во која српската опозиција на улица, димензиите на делувањето на албанската опозиција дури не можеме да ги предвидиме, овој тип на кооперативност кој дури ние него ни забележуваме, да биде една од важните компаративни предности. Ке ми дозволиш, Оливера, малку да се осврнам на ова воведно ваше излагање околу перцепцијата за пристапот и сообщенијата од денеска што ги добивме од Берлин, апропо излагањето на мојот колега Димовски, за улогата на Германија. Мораме да знаеме дека Германија е една од водечките европски држави и по однос на прашањата на надворешната политика и по прашањето на безбедносните и економските прашања, регионално зборено за Балканот од исклучителна важност, приоритети број 1. Кога зборуваме за креирање на германските политики надворешни по однос на прашањето и на проширувањето на Европската Унија на земјите од Западен Балкан, апропо сообщението и ветувањето за датум што го добивме за септември, што за мене е реално и рационално. Имајте во предвид дека рационалноста и на нивните политики, но и потребата и ние рационално да пристапиме кон согледување на целокупните сообщенија и изјави што ги добиваме од меѓународната заедница и денеска од Берлин, не исправаат пред обврската да имаме во предвид и многу покрупна слика што ја има Европската Унија за Балканот, меѓутоа и за самите состојби во рамките на Европската Унија и во државите на земјите членки од Европската Унија. Кога зборуваме за одлагање на дискусијата во Бундестагот за извештајот за напредокот на Република Македонија во контекст на датумот за почеток на преговори, мораме секако да ги имаме во предвид и целокупните процедури што ги имаат земјите членки на Европската Унија во однос на давањето на нивната согласност за проширување на Европската Унија. Затоа што тие учествуваат и во одделуваат од својот бруто домашен производ за целокупниот развој на земјите кои што пристапуваат. Германија води предвидливи политики и тука воопшто не треба да се подцени целокупната поддршка што ја даде на Република Северна Македонија уште во фазата кога се боревме преспа договорот да помине на референдум, со мисијата што ја има сите представници на европските земји членки и секако на овој импут што се дава на регионалниот пристап. Не би се согласила дека тука ние треба да очајуваме во делот на тоа какво сообщение денеска добиваме, особено ако се има во предвид дека тој регионален пристап е многу важен и за Германија и за земјите членки од Европска Унија, кога дискутираат за проширувањето и кога ве ставаат во пакет со друга земја аспирант за членство, за почеток на преговори, односно за добивање на датум, затоа што напуштањето и на регионалниот пристап во тој концепт на проширување на Европска Унија, особено во делот на Западен Балкан и овој наш регион, е сензитивен и затоа треба да бидеме рационални. Во делот на извештајот од Европската комисија и ова што го спомнавте во контекст на извештајот, мораме да кажеме дека
За прв пат немаме условено, немаме поставено услови, но имаме сериозно нотирање на подобрување на многу параметри. Јас би зборувала тука и од позиција на подпредседател на Собранието во делот на оценките за работа на Собранието, што оди во контекст на ова вие што го заклучивте, дека инклузивноста во градењето на политиките и пристапот и на опозицијата кон реформските закони е нешто што е нотирано во самиот извештај. Господин Зендели, може би пред средбата во Берлин, клучната позиција всушност за нас помалку неочекувано ја направи парламентот во Хаг. Холандија на некој начин ја обврза својата влада со две различни резолуции. Едната за Македонија која не помина, која исто има своја дикција, не и за Северна Македонија, но она за Албанија е јасна порака до владата во Хаг дека на самитот на лидерите тие неќе можат да потврдат одлука за Албанија. Каква е вашата проценка од иминатиот јуни? Доминантни беа констатациите дека македонскиот вице-премиер за евроинтеграција да бил токму тој кој што всушност повеќе работел да ја провлече Албанија во пакетот отколку да работи за позиција на собствената земја. Какви се вашите проценки? Разговарате ли воопшто во партијата колку е важно Македонија да се ја заврши својата приказна без оглед каде и во каква позиција ќе се најде Албанија, или тезата дека сепак е поздраво и подобро за регионот двете земји да ја добијат потврдата, и кога во случајот на Албанија очигледно тоа е веќе и невозможна мисија? Кога сите очекувавме дека проблемот ќе испадне помеѓу Хаг и Париз, испадна промоторот или главната локомотива во Европската унија Германија да се испречи, значи во нашиот пат на евроинтеграција, која викам да се постави. Не велам дека ни ги затворија сите патишта кон нашиот пристап или отворање на преговорите со Европската унија, него едноставно се отворија некои дилеми. Кои се моите дилеми по однос на ова прашање? Дилемите се дека секогаш кај нас и ова власт, и ова влада од незорното формирање, а и претходната власт, секогаш се извлекува во тоа дека главниот проблем во патот кон Европската унија не е прашањето на името. Но со ова изгледа све паѓа у вода. Значи, не е проблемот само во прашањето на името. Ево, го надминавме и тој проблем, и пак ни се појавуваат одредени проблеми. Пак ни се појавуваат одредени барања или исчекување од страна на Европската унија, кои ние едноставно како држава не сме ги исполнили. Не сме ги исполнили и овие последни две години, но не сме ги исполнили и претходно. Претходната власт, значи, не сме работеле во правец на исполнување на тие стандарди кои и вредности кои ги бара Европската унија. По однос на одвојување на Албанија, знаеме дека таму има една политичка криза која малце по малце ескалира, да се надеваме дека нема да оди во насока која нема да биде во добробит на Албанија, на албанските граѓани таму, но ако имаме таму проблеми, ќе имаме и ние како соседи, како нивни први соседи. А по однос на прашање во на вице-премиерот, па кој ги води екипата која го води во преговорите со Европската унија, ние како Движење Беса, уште во самиот почеток сме рекли дека се работи за човек кој се има постапка поведена против него, значи и во СЈО, и како таков е тоа голем хендикеп за еден човек кој од правниот систем се води постапка, да ги води преговорите со Европска унија. Секој сериозен политичар во такви околности ќе си даваше оставка, ќе се повлечеше и ќе ги оставаше институциите на правдата да го кажат својот последен збор. Мислам, без разлика дали се работи за таков човек, злонамерни се дека дотичниот вице-премиер работел за интересите на Албанија, не работел за интересите на Македонија. Мислам дека тоа е малце прениско. Секако ние, како политичари, албанци, работиме за нашата држава тука, пред се. Ја живеам тука, јас сум пратеник во Собранието на Северна Република Македонија. Тука ги гледам целата моја перспектива, политика,
И нормално Албанија е моја матична држава која ја сакам како никоја друга во светот, но не ги мешаме нашите интереси како моите емоции како албански, како албанец и од другата страна како граѓанин албанец во Република Северна Македонија. Господине Димовски, очекувам дека свесно ќе ги пренебрегнете деталите кои беа образлагани дека се делумно само проста логика на функционирањето на Бундестагот, дека пратениците таму не се како македонските пратеници кои може да дојдат дури да гласаат закон за специјално јавно обвинителство што е напишан ноќта пред да биде гласан и ова Илија Димовски е еден од првиот потписник, да? На тоа одлично ме подсети денеска овдека беше делегација од германскиот Бундестаг. Човекот кој што можеме да речеме дека е отворен пријател на Македонија Јосип Јуратович, мислам дека ја направи клучната поента која е поврзана со тоа какви гласови слушавме дома претходно. Тој вели германската канцеларка може дотаму да каже докаде што се незините овластувања, но по ова прашање овластувањето ја го дава германскиот Бундестаг и на него му треба сериозно пред да каже да, да ги исчита сите детали кои што се запишани во Европскиот извештај. Извештајот е на комисија која е на заминување. Не се обидувам сега да ги разблажам, што би се рекло, тајминзите или обврските. Во секоја пристојна демократија, најпрвен чекате да видите, да го консолидирате процесот, да ја изберете Европската влада, да ги поделите функциите и околу тоа сега меѓу главните играчи е спорот. И некако со потврдени мандати, од есен, да тргнете да ги истртувате своите политики. Зошто се смешкате? Дека измислувам... Не измислувате. Дека знаете, измислувам логика. Знаете што заборавам и да споделиме тоа, дека никогаш по стапката во Бундестагот, овие 10 години, воопшто не ни сме знаеле како одела во врска со извештаите на Европската Унија. Јас го разбирам тоа како културен пристап и не затварање на врати, како што каже колегата Зендели, туку поучна лекција спрема Република Македонија, дека сепак нешто не е во ред, но изговорот е тоа дека постапката во Бундестагот оди бавно. Тоа никогаш до сега не било ситуација. Ние никогаш не сме разговарале за постапките во Бундестагот, а поврзани со извештаите на Европската Унија. Никогаш не сме имале дилема каков е односот на Германија за нашето, нашата амбиција. Изгледа ли логично на трагата на ова што зборува Ременски, дека кога се подготвуваат за одлуки на самитот на лидерите, тие гледат малку повеќе од тоа што содржат извештаите за секоја земја поединечно. Дека тоа се политики многу повеќе од тоа што пишува во извештајот, на крајот препорачуваме да и се додели датум, да се додели датум на земјата. Дали ви е по-близко толкувањето дека германската канцеларка сепак одлучи на некој начин да биде таа голема завеса која за извесен период ќе го сочува или ќе му даде време на процесот сепак клучните земји како Холандија и Франција да стигнат до покристален стат. Денеска најсимптоматично во соопштението од кабинетот на канцеларката Меркел ми беше тоа што третиот збор во соопштението беше Франција. Значи, соопштението почнува Германија и Франција при ситуација кога премиерот на Република Македонија има средба само со канцеларот на Германија. Мене ми беше упатувачка порака дека Германија сепак не сака да превземе сама обврска дека овој процес ќе се заврши, споменувајќи ја макар и летимично нејзиниот партнер Франција. Добра, ма вие како мајстор, сите клучни прашања, вие како мајстор за пишување соопштенија во ВМРО ДПМН на времето, можам да ги забележам тие детали. Да, ама и меѓу другото и да прочитате дека соопштението има само хронологија на настаните. Апсолутно. И дека за разлика од кај нас каде што сите лончиња се смешани, германската канцеларка веројатно на памет не и паѓа било што во соопштението да преудицира одлука на Бундестаг. Неколку работи. Прво, тезата дека некој на некого му ветил нешто треба да се расчисти.
А ако ние сме секојдневно бомбардирани со изјави од премиерот, дали за германски медиуми, дали за наши, дали за други регионални медиуми дека Европа ветила, првото прашање што ќе го добие премиерот од мене кога ќе дојде во собрание ќе биде господине Заев, кој ви вети? И зашто ви вети? Тоа е прва работа. Втора работа, ние целиот контекст. Чекате, вие се однесувате како ние да живееме во затворена конзерва и сега Зоран Заев не лажел, сега е фатен во лагата. Значи, видете. Можеме да ви наредиме серија од изјави на сите кои доаѓа, вклучително и германската канцеларка, и тоа беше рамнотежата на приказната. Денеска во Франкфуртер... Вие завршите својата задача, ние ќе завршиме својата задача. Што очекувате? И сега не се завршува работата и се отвора прашањето што во меѓувреме сгреши Македонија, што, како што кажа премиерот за Франкфуртер Алгемајне Цајтунг, дека промената на името за залудно ќе биде. Што е тоа? Јас и тоа го нафрли во првиот дел. Што е тоа што Македонија не го направи, или го сгреши, или го промаши, или направи некаков хаос, заради кој што после таков позитивен бран од меѓународната заедница визави преспанскиот договор и промената на уставното име на Република Македонија, наеднаш стана проблем. Еве, цитирите ми една изјава на било кој европски званичник кој што вели дека Македонија нешто не направила. А зашто тогаш не добиваме датум во јуни како што сите очекуваат? Еве, сега нема да ве задоволи одговорот. Значи, затоа што Бундестагот нема одлука, најмал. Ама, дали вие верувате на тоа? Не е така. Знаете, пред две години ниту една држава не проблематизираше, освен проблемот со Грција. Пред една година три држави проблематизира, сега ние варираме на бројка од пет држави. Така да, дека се е сјајно и дека извештајот е најпозитивен и така натака, окей, тоа е дипломатски речник кој што е добар. Тука ќе се согласам со колешката Ременски во делот на собранието, оценките се позитивни и така натака. И тоа е заеднички труд. Еве, малци да земам дел од заслугата и за моите колеги пратеници од опозицијата. Не, ништо не оправдано. Тоа беше делот кој што беше добро завршено. Но, нереализацијата на ветувањата, ако постоеле, отвара прашање зар Бадијела го променивме името? Што сгрешивме во меѓувреме? Што е тоа што во Македонија се случува? Што на пет држави им создава проблем? И во таква ситуација да не се баш срекне околу можноста да продолжиме напред? Од многу причини тие не се среќни, тие отварале дебата за тоа каде ќе одат по ова прашање, што треба внатре да работат, но да не ги отфрлам сите тези на Димовски, тоа што беше изненадувачко во серијата изјави на Зоран Заев пред оваа средба и можните сценарија за излез, таа што ми се чини најнепримерна за некој кој што го добива мандатот во собранието е толкувањето на премиерот со ништо не предизвикан, дека всушност ќе го загуби парламентарното мнозинство. Не гледам таква атмосфера во парламентот, но тоа е изјава на премиерот. Имате ли впечаток како некој што го составува парламентарното мнозинство и е подпредседател на парламентот, дека премиерот претера во една прилично катастрофична серија на изјави дека скоро се ќе пропадне и дека ова е точката во која ние се кршиме со Европската Унија, што во еден момент почна да ми личи дека тој во своите изјави оди дури под нивото на тоа што ни го запишува Европската комисија, дека Македонија е во стадиумот на одржлива и функционална демократија, кога коментира за статусот на институциите. Оливера, јас ке си земам за право ова за квалификацијата за претерува да ги оставам и за да не давам квалификации кој се претерува. Имајќи во предвид дека ниту едно стратешко прашање за нашата земја и за Европската Унија не може и не смее да се гледа исклучиво низ призма на толкување на сообщенија преку PR алатки. Не е се кажано во сообщенијата и не може се да се каже во сообщенијата. Меѓутоа, во најавата дека 40 минути, секако не се реферира. Меѓутоа, тие стратешки прашања не исправаат пред многу поголема слика која што ја има Европа и Германија за регионот, наспроти сликата што ја имаме ние.
И кога велиме каде сгрешивме, јас би кажала дека никаде не сгрешивме и дека најмалку треба вината да ја бараме дома. Секако не треба да ги игнорираме забелешките кои што ни се упатуваат и меѓу редови што ги читаме на кој полиња треба да се поработи многу повеќе и многу посериозно. Меѓутоа, факт е дека никој досега не го оспори тоа што го имаме постигнато на патот кон Европската Унија досега и на патот кон НАТО. Кога колегата Димовски вели чудно Меркел ја спомнува Франција, не треба да заборавиме и за јавноста. Меркел не ја спомнува соопштение. Ако беше изјава од Меркел, ќе беше сосема друга. Но тоа соопштение кое што алудира дека и Франција е тука некаде. Да не заборавиме дека Германија и Франција подпишаа договор за заеднички пристап кон сите стратешки прашања поврзани со нивните меѓусебни односи и односот кон другите членки на Европската Унија. Добро, Димовски е мајстор за манипулирањето. Ја сакам да го коригирам тој дел, затоа мислам дека не паѓаме на тоа. Контекстот на сопствението е подсетување, меѓу другото, и на една од клучните средби, последната, која германската канцеларка ја направи заедно со Макрон во Берлин, на која што се појави нашиот премиер. Тоа е хронологијата зошто е Франција внатре. Овдека сакам да додадам нешто апропо процедурите што сега следуваат после конституирањето на новиот Европски парламент, изборите кои што завршија, формирањето на Европската влада и секако меѓусебната подршка на Германија и на Франција по однос на тоа кој би бил главниот нели носител на она клучна функција во Европскиот Совет. Таа меѓусебна подршка помеѓу Франција и Германија рефлектира и на една можеби за нас сигурна позиција по однос на ветувањето во следниот период, дека ние таа подршка што сме ја добиле и што ја добиваме, ќе ја имаме. Но, секако, тоа не треба да остане само на ветување, затоа што ветувањата се одржуваат со текот на времето. Ние имаме сериозни задачи пред нас. Јас не сакам оваа дебата да се сведе дека ние ова сме го и ние единствената задача, па сега да мериме што ќе правиме после ова или што нема да правиме после денешното сообщение од Берлин. Имаме сериозни задачи пред нас. Би кажала дека Европскиот извештај содржи одредени кредити кои што ни се дадени, кои што треба да си ги одработиме во следниот период, по прашањето на реформите во обвинителството, судството, борбата против организираниот криминал и корупцијата, затоа што да не заборавиме следново. Кога Германија одлучува да го даде своето да, кога незиниот Бундестаг одлучува да го даде своето да за земја која што за која што треба да отвори фондови за помош, тоа значи дека таа сериозно ги цени сите параметри кои што треба да ги исполни државата за да ја добие таа помош. Да не заборавиме исто дека во минатото Германија беше сериозен партнер на многу државни институции по однос на многу стратешки проекти кои што се реализираа, реформски проекти, и низ таа призма се обезбедува и кредибилитетот и кредибилноста за поддршката која што треба да ја очекуваме и секако да не ја изгубиме во иднина. Пред да ви дадам збор, господине Сентели, ќе мораме да одиме на пауза за реклами, па продолжуваме во вториот дел. Господине Сентели, тоа што го споменува Ременска, предпоставам дека сите сте го погледнале во некаквите обврски или записи на Европската комисија, особено за обврските на парламентот, таман ке читате, еве една ми падна во очи. Вели, комисијата го поздравува намалувањето на трендот законите да се носат по скратена постапка. И еве на оваа недела, повторно закон за попис, повторно истата фамозна комисија за европски прашања која по самата своја позиција ги скратува постапките. Мислите ли дека сега во ваква клима во која премиерот навел дека сега кога се појави во парламентот да побара нови решенија за својот кабинет, како велат, да ги освежи или да ги зачисти своите ешалони, дека овие главни обврски кои што се превземени ќе се има сила да се потврди
таа консензуална позиција, бидејќи останува сега прилично релативно важно прашањето за јавното обвинителство и копијата, предпоставам, политички ќе се кршат и околу законот за попис. Ова за изборниот модел се уште нема ништо на хартија, па е малку луксузно да го толкуваме колку бура ќе предизвика во политичката полемика. Па често дебатираме по однос на предлог законите кои се предлага да се водат по поскратена постапка. Немам некоја статистика сега. Јас ќе ја кажам. Споредбено со претходната власт, но се дебатира дека често имаме предлог на закони кои едноставно да ви помогнам, ништо не треба да се споредува со претходната власт. По однос драстично различно. Сакаш мене да ме спровоцира. По однос затоа што сегашната власт кога беше во опозиција критикуваше дека многу закони се носат по скратена. Ова е само за да одречам на враќање, подсетување, споредување што ни стана манир. Ние сме дел од работната група со Димовски за нов деловник на собранието, да, и подпредседателката е тука. Значи и на таа тема сме дебатирали дека значи често имаме предлог на закони кои одат по скратена постапка и тоа не треба да биде пракса. Да не се мачиш. Статистички да не се мачиш. 34 закони оваа година се донесени по скратена постапка, а само 17 по редовна постапка. Ако тоа нешто значи. Тоа што се случува со Европската комисија и тоа беше дел од дебатата дека не е конвенционално или не е во ред Европската комисија да води дебати, да биде матична комисија за закони од областа на царините, тутун, здравство. Значи, не знам што, дали таа комисија како матична комисија има капацитет. Јас сум еден од тие членови. Понекогаш изгледа како да има оно и расипан акмис од времето на... Но, друштвото на Димовски, кој што постојано сите закони ги фрла во политички. Некако се оди по логиката дека дебатата во Комисијата за европски прашања е ограничена на три дена, на три работни дена и веројатно тоа е логиката што повеќето закони со некој образложение од мнозинството да не се одовлекува дебатата во комисиите од страна на опозицијата, па се користи ова комисија, фамозна, може да се рече, фамозна комисија која е мајка за све на некој начин, за сите области, за сите прашање, здравство, земјоделие, правен систем. И на некој начин, не знам со тоа, иако имаме позитивни оценки во извештајот на Европската Унија, секако тоа е придонеси од страна на власта и од страна на опозицијата и ние сме пратеници од страна на опозицијата и конструктивно секоја сме делувале во собранието кога е во интерес на државата, кога е во интерес на граѓаните, но во однос на Европската комисија, законот за попис е еден сега кој ќе биде, веројатно ќе имаме и други закони, мора нешто да се направи во оваа насока, секако ние сме дел од таа работна група за деловникот во диалогот Жан Моне и во оваа насока можеби мора да се најде некое решение и се дебатира во таа насока. Овие да се најде решение кои ќе бидат соодветни на стандарди на европски земји, на тие земји што и настојуваме да бидеме дел, значи земја од Европската Унија. Господине Димовски, од тоа што веројатно треба да се заврши е еден чуден молк, повеќе комисиите кои преговараат на ВМРО-ДПМН, политичките групи на ВМРО-ДПМН и СДСМ, околу законот за јавното обвинителство застана со скоро дури порака дека на тоа ниво е завршено и веројатно следната фаза е подигање на лидерско ниво. Имам впечаток дека течењето на времето без действие всушност е одличната линија за ВМРО-ДПМН, кој буквално број денови, бидејќи на 15 септември стекува мандатот на обвинителката. Се почна на 15 септември и се ќе заврши на 15 септември. Што ќе заврши на 15 септември? Не, се шалам. Видете, ВМРО-ДПМН учествуваше во носење на многу закони со двотретинско мнозинство во собрание и тоа не само со гласање, туку со конкретни забелешки. Најсериозен мислам дека беше оној законот за антикорупција, кој што заедно прилично се измачивме во собрание во смисла на согласување и така натака. Сега донесовме пред неколку денови или недели пакет на закони кои што ја тангираат безбедносната сфера, односно формирањето на новата агенција, законот за следење на комуникација и така натака, и донесовме измени на законите за судови и други
мислам дека околу 15, да. Така. Околу 15 на закони кои што се носат со двотретинско мнозинство, во МРДПМ не учествуваше со конкретни предлози, сугестии, идеи и подобрување на системот. Доколку беше ист пристапот од СДСМ и по однос на овој закон кој што вие го кажувате, мислам дека ќе беше ист односот и од ВМРДПМ. Ние се соочивме во ситуација во која што владата или Министерката за правда се постави во позиција еве го законот, тој е законот, прифатете го. Како да владата е последна инстанца во Република Македонија и таа каков закон ќе напише или Министерството за правда, таков закон треба да помине во собрание. Тоа е невозможно. Не баш така, рекоа ова е владениот предлог, ајде сега да го разговараме. Да, вашата но имаш беше... изјава Министерката за правда дека ние не сме спремни да прифатиме измени на суштинските делови од законот. И тоа е тоа. Така да не ја правдаме Министерката, без разлика на све, Министерката треба да дојде во собрание, во нормална држава, каде што парламентот е тој што одлучува, и да замоли за поддршка и спремност за разговор. Тоа се нормалните процедури. Што е вашата политичка проценка? Дали ќе дојдеме до нов закон за јавно обвинителство, откако ќе истече времето, ќе заврши мандатот на специјалниот... Јас не сум и потоа лично ќе се договорите за концепт за законот. Јас не сум вклучен во разговорите за СЈО и немам детали околу тоа до каде дошле. Знам онолку колку што и вие знаете. Може би дополнително некој внатрепартиски брифинг околу средбите со Социјалдемократскиот сојуз. Факт е дека ние сега се соочуваме со дополнителен предизвик од аспект на овие новопуштени разговори. Денеска имате еден разговор пуштен, кој што господинот Заев го пуштил на пресконференција, потоа го предал во СЈО, а денеска е во многу поголема должина тој разговор. Значи, некаде на вистина бил исечен тој разговор и денеска во оние ново објавени бомби се гледа еден дел кој што па поврзува некои други прашања повеќе со СДСМ отколку со ДУИ. Во исто време еднаш имате од обвинителството изјава дека не гарантираат за снимките, па потоа дека гарантираат и така. И сега во целиот овој контекст сериозен ќе биде предизвикот. Како? Да се одговори прво на прашањето кој снимал. Тоа се уште не е одговорено, иако сите имаме некаков печаток. Второ, ако ве прашам за впечатокот, сигурно сум дека не го делиме впечатокот. Кој ги може би и го делиме. Ирелевантно. Може би и го делиме. Да, може би и го делиме. Второ, како дошле тие разговори таму? Зашто се употребиле и во каков формат се употребиле? Ако се докаже дека снимка пуштена на пресконференција на Социјалдемократскиот сојуз денеска е излезена во поголема должина и дека во таа снимка се прикриени работи кои што поврзуваат сомнеш за бизнис релации на Социјалдемократскиот сојуз, а не на ДУИ, по предпоставка таа снимка е добиена во СЈО, а СЈО не превземало никакви активности за било каква поврзаност на СДСМ или за било каква постапка од СДСМ, со тврдењето дека СЈО нема снимки за СДСМ, а денеска видовме снимка за СДСМ, тогаш на вистина целиот концепт е доведен во прашање. Јас не знам сега точно за каква снимка зборувате и на кој начин. Па мислам дека објавена во детали во превод на македонски јазик, ја видите на порталите сигурно. Јас ја видов доаѓајќи на ја прочитав. Не ја слушнав, не разбирам албански, заради тоа што разговараат два гласа на албански јазик, но има превод на македонски јазик со детали околу се тоа што ви го зборувам. Во една линија не го разбирам обвинувањето кон СЈО околу тоа дали околу шетаат други бомби. Ви потврдувам само дека секако и во извештаите кои морате да ги читате како пратеници, меѓу другото стои запишано тоа се што прегледале, обвинителката вели дека нема индиции за криминална функционери на СДСМ, не дека не слушале бомби, но се согласувам дека бомба е многу... но се согласувам дека контекстот што сега го прави овој притисок на нов бран на бомби јасно покажува дека некаков целта проблем имаме. Да, само уште една реченица, извинете, целта на насењето на тој закон беше да се стави крај на тоа. И да се стави крај на уцени, да се стави крај на злоупотреби, на мешање во приватен живот и така натак. Тоа беше целта на тој закон. Очигледно, целта не е постигната. Господи Ременски, дел од овие аспекти ви се блиски поради другата професионална вокација, не ова во парламентот, и ви е јасно колку тоа реално може да ја направи далеку по-кревка
покрепка и фрагилна ситуацијата во Македонија, отколку што пролонгирање на датум, некакви проблеми во Европската Унија може да ги направат кршливи работите внатре. Кога го слушате лидерот на опозицијата, кој што вели дека ако следната временска рамка што треба да се брка е октомври, опозицијата ќе се потруди во рамките на своето политичко семејство во Европа да го даде својот придонес и да помогне околу тоа прашање. Мене повеќе ми изгледа дека не би требале да патуваат на ИПП и да брифираат, би можеле да речеме да бидат подобри соработници, при тоа не значи да ги прифатат вашите тези, да го завршиме важниот голем пакет од тие обврски кои што се ги превзедовте дома. Како вас ви изгледа ова разрешница околу јавното обвинителство? Очигледно дека тоа е последниот голем камен на сопнување со опозицијата. Добра анализа направивте околу улогата на опозицијата и ова што го слушавме од лидерот на опозицијата Мицковски по однос на нивната заложба до добивањето на датум за преговори, иако јас мислам дека таа заложба требаше да почне многу порано и не треба да се димензионира со добивање на датум. А законите сме ги гласали многу порано, да бидеме прецизни. Секако. Меѓутоа, не мислев со тоа да кажам дека законите се единствената обврска што ја има опозицијата на патот кон Европската Унија. Па другата обврска би била да станат влада, другите обврски влада. Секако, меѓутоа, мене лично ми пречи реторика која што сега некако се промовира од страна на опозицијата за нивните заложби за Европска Унија и НАТО. Апропо, сето она што се водеше во како кампања и политичка реторика во процесот кога се исполнуваа клучните услови за да дојдеме до овие состојби до кои што сме, а тоа е промената на Уставот, усвојувањето и гласањето за Преспанскиот договор, договорот со Бугарија и сето ова што ни стои на агендата. Европската Унија и она што јас суптилно го читам во извештајот и во сообщенијата што ги добиваме па и денеска, е дека едно од клучните прашања во делот во сферата на реформа на јавно-обвинителската сфера е решавањето на статусот на специјалното јавно обвинителство и може би, сега не сакам да поврзувам, меѓутоа ова е моја лична предпоставка, дека димензионирањето на септември е може би поврзано и со рокот за решавање на статусот на специјалното јавно обвинителство. И сметам дека сите овие ново излезени бомби, кои што ги спомна и колегата Димовски, да слушавме и вас, Оливера, на тие бомби, треба да бидат нешто што ќе биде тест за системот. Тој тест за системот треба да биде не само на специјалното јавно обвинителство, туку и на актуелното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција и секако на истражните органи, тука мислам и на Министерството за внатрешни работи, за да се добие многу попрецизна акција за тоа што се случува по однос на тие разговори кои што излегува и која е целта. Не сакам да верувам дека целта на ова што се прави апропо полоронгирањето на дебатите и условувањата што доаѓаат од страна на опозицијата, се да го закочат процесот на носење на законите, на законот за обвинителството, што би значело и директно исправање пред одговорноста, што доколку не добиеме датум, ако тоа како едно од испорачаните датум. Зар има таква опција, господја Ремјанска? Вака, јас имам причини и да се сомневам во дел од искреноста во однесувањето на опозицијата и затоа секогаш ставам резерва за тоа да се покаже дека не добиеме датум. Тоа го кажавте вие дека има опасност. Јас сакам да ве препрашам да бидеме сигурни дали постои опасност да не добиеме датум. Колега Димовски, вие ловите зборови, јас ловам концепции и гледам напред две години. Не, јас ве слушам вас. Не сте почнале само за иранската нуклеарна програма да ни објаснувате дека влијаела на нашите евроинтеграции. Па можам и за тоа да ви зборувам. Јас не се сомневам, но тоа не е тема.
Так. Но тоа не е тема. А не се сомнявам во вашите познавања како професор. Значи, во таа насока јас воопшто не изразив сомнеш дека ние нема да добиеме датум, да не се разбереме погрешно. Но не сакав, да звучи и не сакам да звучи и да се остави простор јавноста да добие впечаток дека диалогот околу статусот на специјалното јавно обвинителство помеѓу власта и опозицијата може да доведе до ризик. Нешто што е веќе завршена. Добро, ќе треба да одиме на реклами, ако можам да помогнам во ова дебата. И едната и другата страна покажува чудни изјави и поведенија. Непросливо позицијата која што тврдеше дека закон за специјално јавно обвинителство е услов да добиеме извештај од Европската комисија, еве го добивме, се покажа дека тоа не е. Условот, аргументите кои што овдека ги подсетува, ги навраќа Илија Димовски, а тие се однесуваат во која фаза, во кое време стигна законот, па зошто сега бркаме термини, во таа смисла веројатно ќе треба да ја консолидирате динамиката без оглед со какво темпо ќе се доближувате до решението. Пауза за реклами. Господине Зендели, социјалдемократите ќе расчистат викендов во кој обем и што намераваат да прават понатаму, делот тие работи не би требало да ве тангираат, освен да речеме до денеска активната можеби позиција, како што тврдеше премиерот, дека и опцијата предвремени избори е на маса, е околу таа, предпоставувам дека сите се еднакво заинтересирани. Тврдам дека таа веќе опција е адакта. Ни предходно не постоеш. Добро. Да, може да се согласам дека не постоеше, но сега во овој период до летната ферија на парламентот, ви изгледа ли реално дека првенствено можам да речам дека без малку како вас да не ве прашуваат, ве сметаат во групата на оние кои ќе потврдат некои од луките кои беа дел од подписите 67 за што? И дека ќе бидат оставени ВМРО и СДСМ да ја завршат таа меѓусебна полемика и да направат пробив за законот за јавно обвинителство. Ви изгледа ли веројатно дека тоа ова лето до заминувањето на одмор на парламентот може да биде завршена задача? Би се ослонил по однос на СЈО, едно она што колегите пратеници зборува. За мен е многу важно, кога се формираше СЈО, имаше поставување на цели. Кои беа целите за формирање на СЈО? Значи, беа прислушкуваните разговори и дека имаме јавно обвинителство која не ги извршува своите надлежности. Да имаме јавно обвинителство кој ги извршува надлежностите. Ја сега од вас, бидејќи немаме само, многу време, барам само сакал, проценка во друга да... насока, во друга насока. Да давам моја оценка по однос на СЈО. Дали се тие цели решени? Ја доста пати во моите настапи сум рекол дека работата на СЈО ја гледам многу селективна. Ја гледам селективна по однос, има постапки и некои завршени постапки по однос на бивши функционери на ВМРО, но нема постапки против функционери, бивши па и сегашни на ДУИ. Честопати при разговори со видни функционери на СДСМО сум ги прашал зошто нема постапки против функционери на ДУИ. Ми имаат кажено дека, знаеш, тие во телефонските разговори немаат нешто кривични дела, многу се чувствителни. Значи, видете, не споменуваат работи кои можат кривично да ги тангираат. Е, сега ги имаме овие последните разговори од познатиот Елчаков, кои ги објавува. И тука гледаме дека има многу работи кои го засегаат јавниот живот во Република Македонија, го засегаат институциите во Република Македонија. И сега, сите тие овие разговори биле или се уште се во специјално јавното обвинителство, а постапки немаме. Зошто? Кои се мотивите што специјалното јавно обвинителство нема поведено постапки против бивши и сегашни функционери на ДУИ? За мене е ова многу симптоматично. За мене е многу симптоматично како политичар албанец. Зошто власта? Зошто власта? Значи, дејствува во таа насока. И претходно, значи од страна на претходната власт, ВМРО, ова ДУИ беше привилегирано,
И сека, истиот печаток е, и од СДСМ. Добре, не кажуваме ништо ново по оваа тема, иако би сакала, ако можеме колку да ги држиме некако работите, дури без индискриција, дека пратеници меѓу себе си разговараат, зошто вие имате или немате, сваќам зашто е реакцијата. Значи, видете, подсвесна колегата каже, сум разговарал со видни функционери на СДСМ и тие ми објасниле зошто нема постапки против функционери од ДУИ. Подсвесно колегата, со непостоечка лоша намера, кажа што се случува во Република Македонија. Дека пратениците на СДСМ не разговарал. Кажа, значи, со нула негативна намера спрема било кого, колегата Зендели кажа дека видни раководители на СДСМ се чувствуваат повикани да дадат образложение зошто за некого има, а за некого нема обвинение. Добро, те, веројатно, можно и да интерпретираат изјави кои се јавно објавени. Така рекла, може би, обвинителката, ДУИ така објаснува дека тие немаат компромитирачки разговори на телефон. Во една ситуација не вика дека немало снимки за опозиција. Во друга ситуација не вика дека сите снимки биле за опозицијата. Веќе, знаете како, веќе дојдовме во ситуација кога поголем дел од поддржувачите на СДСМ не веруваат во СЈО. Веќе СЈО е максимално дерогирано, знаете како сапун под топла вода да го оставите. Проблем е тоа што се формираше ново обвинителство заради недовербата кон предходното и сега сме ние во ситуација кога имаме недоверба и кон предходното и кон новото. Зборам обшта, не моја лично или на колегата Зендели или ваш обшт впечаток е тоа. Кажете ми само кратко, дали... Сеќе се доведеме у ситуација да треба да формираме трето, за да се справи со слабостите на првото и второто. Јас обидов предходно да ве прашам дали вие, вашата тактика е да го оставите ова СЈО да згасне со фактот дека мандатот на обвинителката тешко може да се потврди и потоа лесно прашање, да пристапите прашање, кон создавањето на, прашање, на новиот закон. Прашање е на соочување со реалноста на колегите од СДСМ. Дека таквото СЈО кое што им требаше за друга намена, очигледно во дел си ја заврши својата работа, но ја изгуби апсолутната поддршка од целокупната јавност во Република Македонија. Од тука натака, и кога ќе бидеме спремни да изградиме институција сериозна, врз база на Устав, која што ќе работи по началата и принципите на Уставот на Република Македонија, ние ќе го гласаме. Но се до тогаш, додека СДСМ живее во занесот на шарената револуција, ќе биде проблем да најдеме заедничко решение. Само блиц коментар барам затоа што не истекуваат минутите за емисијата. За мене е нелогично пред воопшто да ги извадите своите оружја во парламентот околу законот за попис, партијата да се позиционира дека доколку ова не биде три точки, ние ќе повикаме на бойкот на пописот. Јас тие два дена имав контакти со раководството на мојата партија. Единствена работа која што запрашав е дали воопшто било кој од владата на Република Македонија се јавил во ВМРО ДПМНЕ и да најави дека ќе има постапка околу овој закон и да даде содржина, да даде коментари и така натака. Оно што го добив како одговор беше дека не. Во таква ситуација јас апсолутно ја поздравувам постапката и ја разбирам постапката на ВМРО ДПМНЕ. Мора да се научиме, та ние, та тие. Тука не сакам да подвојувам дека такви клучни работи морат да бидат прашање на усогласување во парламент и колку што е можно поголема поддршка од парламентот. Мора се да само да разбере дека не е сама во Република Македонија. Тоа е порака. Го разбирам мотивот, иако се уште не ми е јасно како политичка партија може да повикува на бойкот или граѓанска непослушност за нешто што е, ако се донесе законот, се разбира законска обврска пред да ги искористи сите оружје во парламентот што им стојат на располагање, Оливера, законскиот текст да го превртат со себе. Ако овој процес е игнорирана во моментот најголемата политичка партија во Република Македонија, тогаш таа политичка партија има право во име на граѓаните кои што ги застапува да превземе све што е во рамките на демократските постапки и чекори, за да го застапува ставот на граѓаните кои што ги застапува. Ова е нешто слично како повикот за бойкот за излегување на референдум, за исто за едно од клучните прашања, што толку долго се развлекуваше годините на власт
на ВМРО-ДПМНЕ. Среќа ги затворивме прашањата и со цар Самуил и со... Секако дека пописот кој што граѓаните на државата ги чинеше 14 милиони евра и пропадна... Простите, само не е баш исто. Попис е законска обврска на секој граѓан од кога ќе се донесе законата, референдум е избор дали ќе се појавите или не. Оливера, кога колегата Димовски зборува за усогласување во рамките на... на политичките партии застапени во собранието, секако се согласувам дека ние треба да дебатираме. Меѓутоа, не сметам дека усогласувањето треба да биде условување. Под закана дека... Условување. Значи, усогласување не значи условување. Ние многу често сме се довеле во таква ситуација на условување од некаква позиција. И во делот на пакетот на закони за реформа на безбедносни служби, и по делот на закони... Фрсина, сме били информирани за секој чекор од страна на владата во тој пакет. Не е за доследо, а овој закон доаѓа од подфиока, данк на комисија. Нема ништо опасно во законот што го ја засега го опозицијата за да се проблематизира до степен на повик на бойкот. Не треба јавноста да биде запозната со сите работи. После, значи, ја мислам дека Сомалија направи попис, а беше после, ние и Сомалија бевме... Нема збор дека треба да има попис. Праксата која што имавме за неколку други закони, треба да имаме и за овој закон. Вие во повикувавте на тоа дека нема попис и подхитно треба да се направи попис. Еве го сега пописот се проблематизира од XY причини. Тоа што не е по Евростат стандарди закон. Значи, за Евростат стандардите, мислам дека има повикано институција која што треба да даде одговор и да го соопшти тоа. Јас сум за тоа дека пописот треба да содржи алинеа за изјаснување по етничка припадност. Абсолютно. Затоа што ние сме држава мултиетничка, која што цензусно има врзани права. Така е. Согласно Уставот, и мислам дека секој игнорирање на тоа значи излегување и од надвор од законите кои што се врзани со цензус. Меѓутоа, за другите прашања, мислам дека нема ништо спорно што би се испроблематизирало до позиција, на бој. Многу спорни прашања, да навлегувам во детали. Се извинувам. Ќе видиме расправата, што всушност точно мислат. Граѓанскиот интерес е секако секој од деталите да бидат расчистени, затоа што веројатно немаме право на таква екскурзија, уште еден попис да падне под сенката на политичката арбитража, дали е во ред или не, и веројатно што не цени меѓународната заедница. Значи, ние единствено бараме каква беше праксата со пакетот на закони во безбедносниот сегмент, судскиот совет, секојдневни информирања на релација влада, собрание, опозиција, позиција, истата пракса да биде запазена и за законот за попис. Тоа што владата се обидува на поинаков начин ова да го стартува, не е добар сигнал. Се надевам дека ова малце остра реакција од ВМРО-ДПМНЕ да беше доволен сигнал за да сватат дека вака не било. Во меѓувреме ќе имате време може би или да ви ги прати белешките Никола Груевски, оти тој имаше некакви идеи, чекаше некаков голем софтвер со други модерни решенија како ќе можеме да направиме попис. Еве сега не можам да се сетам за детали, не ми ни беше сосема јасно што сака да каже, а во меѓувреме ако не ви ги испрати. А можете слободно да му се јавите. Ако не ви ги испрати тој, претпоставам дека Ахмети ќе биде расположен да каже, ако ниту едниот и другиот, веројатно специјалното јавно обвинителство ќе каже што разговарале. Ви благодарам што вечерва бевте, мои гости да го проанализираме денот и информациите кои стигна, кои веројатно за парламентот нешто малку ќе релаксираат. Почитувани, ви благодарам што не следевте вечерва на Вин-Вин. Се гледаме од понеделник со топ тема. Пријатно!